Се собравме овде да одбележиме тажна две годишнина од почетокот на руската агресија во Украина. Иако можам да почнам како што почнав во петокот пред Генералното собрание на Обединетите нации, но и пред Советот за безбедност, две години од целосна инвазија и агресија на Руската Федерација кон миролюбив сосед. Две години смрт, деструкции и човечки страдања. Две години агресија во Европа во 21. век, но и две години обиди за руско минирање на демократиите и демократските процеси низ Европа. Но тоа што е најважно, две години херојство на украинскиот народ, но и раководството на Украина, две години издржливост и отпорност. И сакам во оваа прилика да оддадам посебна почит кон храбрите украински војници кои што војуваат на боиштата, но и украинските цивили кои што на најдобар можен начин ги бранат своите домови, но и најблиските, но посебно почит на загинатите и сочувство до нивните семејства. Република Северна Македонија останува да ја поддржи Украина се додека е потребно. Руската Федерација представува најголемата безбедносна закана за Европа денеска. Руската Федерација без Украина е една регионална азиска сила. Со Украина е глобална евроазиска сила. И Украина е само првата станица на нејзините империјалистички амбиции. Доколку Руската Федерација победи во Украина, следната станица е длабоко Европа. А кој е прво, ако не највулнерабилните региони, како што е Западниот Балкан, па и мултиетничка Северна Македонија. И затоа ние мора да бидеме во поддршка на Украина. И тоа не само заради солидаризирањето со една праведна борба на украинскиот народ, туку заради и себични интереси наши, за да ја зачуваме стратешката предвидливост, но и отпорноста од итните империјалистички амбиции на Москва. И затоа беше нашата одлука уште првиот ден да бидеме рамо до рамо со Украина, да ги поддржиме сите санкции на Европската Унија, 100% да ја хармонизираме на дворешната и безбедносна политика, да биде еден и единствен приоритет на председавањето со ОПСЕ. ОПСЕ го претворивме во платформа за политичка и правна одговорност на Руската Федерација. Ги активиравме, три пати го активиравме така наречениот со ироничен назив московски механизам, со кој што докажавме дека Руската Федерација има направено злосторство против човештвото, киднапирајќи украински деца и носејќи ги во Русија и Белорусија за да ги асимилираат. И затоа мора да има одговорност. И одговорноста не е само цел по себе, одговорноста е инструмент за да ова никогаш не се случи повеќе. И затоа Северна Македонија беше толку гласна во барањето да се основа специјален трибунал, кој што ќе го адресира и самото прашање на руска агресија во Украина, но се разбира и индивидуалните злодела, кои што имав можност и лично да ги видам. Три пати ја посетив Украина, ја посетив и Бородјанка, и ги посетив и градовите кои што беа цел на монструозното злосторство на Руската Федерација. И другите платформи кои што ги раководиме, дали е тоа А5 или Советот за соработка, процесот на соработка на Југоисточна Европа, Украина останува најважниот приоритет. И Република Северна Македонија ќе продолжи да биде со Украина, затоа што Украина води праведна битка не само за својата слобода, туку за нашата слобода. Ви благодарам и фајн ден.